парк со протест го изразија својот револт за невино изгубените животи. Треба да се измени. Ова не било вака. Не ни ваља систем, не ваља ништо. Ова е страшна работа. Системот да се измени. Системот. Системот. Системот да се измени, брат. Крај, друго ништо. Треба казни, треба. Систем. Вие ваше мислење? Треба казни, само што поригорозни мерки да се казнуваат. Мислам дека треба поголем одзив да има од граѓаните. Секако дека би требало да придонесе за да видат властите дека веќе народот сака правда, сите кои се виновници да бидат казнети. Револтот е уште поголем кога во прашање се млади изгубени животи. Јас имам комшиски деца што се сега починати. Тоа е траурно, луѓе, тоа е, не можеш да поверуваш. Јас сум од Оризари, ние Оризари имаме три случаеви до сега мртви, а има уште четири-пет деца повредени, тешко. Тоа е, да идете само да видите, тоа е слика невидена. Ова се прв пат дешава и јас сум 62 години и можело е да биде и моето дете, и моето внуче, и на секого, разбираш, и споделуваме со сите, затоа сме и дојдени да и дадеме поддршка на семејствата и на ова. Секој што ќе го сретнеш во Кочани, секој плаче и секој. Иако немаме своји починати, иако немаме ова, сите не погаѓа, сите сме потресени. На протестот најбројни се младите. Со транспаренти го искажаа гневот за трагедијата што не требаше да се случи. За да промениме нешто, за да ги освестиме, да освестиме градоначалникот дека треба да има правда за ово, да има одговорен за сето ово што се деси, за тоа што толку млади луѓе отидеа и мислам дека треба да има одговорен за сето ово. И тоа многу млади луѓе за џабе. Но многу што и познаваме и не познаваме, ама па е тешко за секој. И треба да има и одговорност и одговорен за се тоа. Во исто време, протест и на младите од Штип. Ќе ги сплотиме нашите сили и ќе се бориме до крај за сите наши другарчиња, за сите наши идоли, за сите наши колеги, родители и ќе се бориме до крај. Ова нема да остане неказнето. Сите мора да ја добијат својата казна. Дали сметаш дека со ваков протест може да го слушнат останатите? Да, доколку сите сме заедно и сите сме до крај вака сплотени, сигурно ќе добиеме нешто. Од петмината трагично загинати штипјани, тројца беа ученици од Средното медицинско училиште Јане Сандански. И од кои што еден од учениците требаше да биде матурант ова година, исто така организатор на нашата матурска, но благодарение на пожарот, за жал тој нема да може да